Ден на дрвото „Засади ја својата иднина“ се реализираше и во сите основни и средни училишта во Кочани. Учениците садеа садници и ја расчистуваа околината и училишните дворови. Во Основното училиште „Малина Попиванова“ засадени се нови 300 садници, а учениците и вработените се вклучија и во садењето дрвца на локацијата одредена од општината кај фабриката за вода. Ученичката заедница во акцијата се вклучи под мотото „Не ги уништувајте садниците, тие се нашата иднина“, а одговорните апелираа дрвцата што се засадени да се чуваат и да не се уништуваат. Во Основното училиште „Малина Попиванова“, по повод Ден на дрвото „Засади ја својата иднина“, денеска засадивме 300 садници. Ја продолжуваме традицијата долгогодишна, односно во овие 3 години имаме скоро засадено 1000 садници во училишниот двор. Покрај засадувањето на садници во нашето училиште, група на ученици, поточно 40 ученика со двајца наставници, се моментално на локацијата која одреди општина Кочани, кај фабриката за вода, да учествуваме и во општинската акција Ден на дрвото „Засади ја својата иднина“. Би искористил оваа можност преку вашата телевизиска куќа да упатам еден апел или една реакција на учениците од оделенска настава од прво до пето оделение, кои ја изразуваат своето незадоволство, бидејќи од минатата година засадените дрвца беа уништени. Апелот се однесува на сите граѓани на општина Кочани, и на помалите, и на повозрасните, дрвцата кои ги засадуваме да ги чуваме, бидејќи тоа е нашата иднина, односно ја пренесувам само реакцијата на помалите ученици. Ние денеска дојдовме да засадуваме дрвца, бидејќи е Ден на дрвото, и така ќе продолжиме во сите оделенија, сите активности. Денеска дојдовме за да посадиме дрво, за да тоа е нашата иднина. Денес е Денот на дрвото и ќе учествуваме на секои акции за дрвото, за посадиме. Во рамки на акцијата Ден на дрвото „Засади ја својата иднина“ во Виничко се пошумуваше на површина од 12 хектари, при што беа засадени 51.000 садници од црн и бел бор. Во акцијата за засадување дрвја во Виница учествуваше и министерот за здравство Никола Тодоров. Во општина Зрновци се пошумуваше на теренот кај местноста Патилово, ерозивен терен над населбата. Засадени се 2000 садници од бор и чемпрес. Во општина Чешиново, Облешево пак се засадени 2500 садници од црн и бел бор во атарот на влезовите на населените места, како и во парковите и училишните дворови.